Благодарам, претседателе. Во член 176 е уредено дека седниците на матичното работно тело, кога се води скратена постапка, треба да траат три дена. Член 181 вика дека за оваа комисија трае два дена. Деновите се бројат согласно член 176 од отварање на седница. Седницата е отворена во четврток, минатиот четврток. Тоа е првиот ден, вториот ден беше петок, што значи дека рокот за носење на одлука, за било каква одлука, извештај на пленарна седница е пробиен, што значи дека ова тело нема заземено став за сите закони што се на дневен ред, а согласно член 85, собранието не може да расправа по прашања за кои матичното работно тело и законодавно-правната комисија не зазеле став, а согласно член 151 од деловникот, тоа значи дека овој закон, вие треба да почекате три месеци и овој закон да си го поднесете поново во процедура, а сега не може да оди на пленарна седница и затоа тука расправата е беспредметна.